Десетина планинари од Планинарското спортско друштво Гола Делчево успешно ја завршија планинарската акција што ја организираше Планинарското спортско друштво Макпетрол од Скопје по повод 13 ноември, денот на ослободувањето на град Скопје, искачувајќи го врвот Љуботен од 2500 метри надморска височина на Шар планина. Инаку ние, членовите на ПСД Гола Делчево, веќе традиционално неколку години поред земаме учество на овој еден од најголемите маршови во Република Македонија, како што кажав, за искачување на врвот Љуботен, 2500 метри надморска висина, така што стартна точка ни беше Старо Село на околу 900 метри надморска висина, па потоа преку планинарскиот дом Љуботен на 1630 метри надморска висина и се до крајната цел, врвот Љуботен, 2500 метри надморска висина. И покрај силниот ветер и снегот, како што истакна претседателот на Планинарското спортско друштво Гола Делчево, без откажување поминати се 19 километри и висинска разлика од 1700 метри. И покрај тоа што имаше навистина недобри временски услови, односно имаше голем ветар, но исто така и многу снег, некаде околу 15 до 20 сантиметри, сепак без поголеми проблеми и потешкотии, сите членови на ПСД Гола Делчево ја завршија оваа планинарска акција, со тоа што слеговме, значи, потоа во познатиот Лешочки манастир, за да го посетиме и, значи, на овој начин да ја завршиме оваа планинарска акција. Инаку во оваа планинарска акција учествуваа околу 500 планинари од Македонија, Србија, Косово, Хрватска и Бугарија.